Почитувани сограѓани, ценети гости. Секое големо достигнување пред да се оствари е само сон. Слободен Радовиш, слободна Македонија. Пред 70 години тоа беше сон на генерации и генерации наши претходници. Денес се нарушуваат 70 години од кога жителите на Радовиш ја дочекаа и ја славеа слободата. Од тој ден Радовиш пулсира како слободен град и се движи по патеката на својот постојан развој. Тука сме уште еднаш да ја оддадеме нашата длабока почит кон сите оние кои го дадоа својот живот за слободата на градот и на сите преживеани борци кои пред нас и овој пат сведочат за еден од најсветлите датуми од историјата на нашиот град. Дозволете ми на самиот почеток, од името на сите нас, да им изразам голема благодарност на сите кои учествуваа во остварувањето на тој сон. На нашите предци кои го почувствуваа духот на слободарското време и се ставија во служба на својот народ за нашата слобода. Почитувани, сите народи имаат свои големи историски датуми и настани. Сите градови имаат свои приказни што ги раскажуваат сокаците како сведоштво за едно време, за едно минато кое не прави горди, но уште повеќе го потврдува нашиот идентитет, создаван и граден врз ветромените на историјата. Значајните датуми ја обликуваат свеста на граѓаните и ги проектираат патиштата по кои се движиме. Тие се и паметник за времињата што поминале, но и најголем потсетник за одговорноста што ја имаат генерациите, соочувајќи се со настаните кои што доаѓаат. Денес, откако слободата и независноста е достигната, борбата продолжува. Но таа е борба за посилна општина, за побогата општина, за поквалитетен живот на сите граѓани, борба за нови и поинакви успеси. Се што градиме и создаваме, го правиме со цел Радовиш да биде по мерка на радовишани, да овозможиме во него да растат и работат граѓаните, што својата иднина и иднината на своите деца ја гледаат тука. Радовиш има иднина, и таа иднина ние неуморно ја градиме. По примерот на сите кои се бореле за денешната слобода, да ја продолжиме денешната битка. Битката на нашата генерација, битката за поквалитетен живот, за повисок стандард, за просперитетна и прогресивна општина. Затоа градиме и создаваме. За краток период, имајќи ја поддршката на Советот на општина Радовиш и секако на тимот на соработници во локалната самоуправа, успеавме да реализираме повеќе проекти од инфраструктурата, образованието, културата, спортот, односно од сите области каде што општината има надлежност. Реализиравме проекти кои ја промовираат историјата на градот, обезбедуваат нов лик на градот, претставуваат решенија за долготрајните проблеми и проекти кои ни даваат за право да бидеме убедени дека нашите зборови имаат темел. Почитувани присутни, дозволете ми на сите кои сте денес овде да ви го честитам овој голем јубилеј, 70 години слободен Радовиш. Да ни се множат јубилеите, да ни растат успесите, со добра мисла, со добро здравје и верба во Бога да прославуваме уште многу значајни датуми за Радовиш. Да сте ми живи и здрави.